Зошто е ова добро? Затоа што се овозможува најпрво континуитет на наставата. Најлошата работа, што некогаш, нели, не можеме да влијаеме на неа, но мислам дека е прекинувањето на работата на наставниците во однос на учениците. Учениците, кога ќе им се смени наставник, а некогаш се случува од прво до пето одделение три пати да им се смени наставник, толку лошо го доживуваат тоа, толку лошо го преживуваат тоа. Заради тоа, ова овозможува континуитет со кој што нема тоа да го дозволиме. Има случаи кога во прво одделение наставник е на одредено време примен, за 3 месеци им се менува, доаѓа друг наставник. Дали знаете колку непотребен стрес е тоа за учениците, за родителите и за сите вклучени во образовниот процес?